Започнува Олимпијадата во Рио. И Македонија учествува. Да, ама само на отворањето. Ќе го шетаме знамето таму. Никој не исполнува квота од македонците. Изгледа нашите само така ги канат ради реда, не да се надпреваруваат. Сигурно нашите ќе ги пуштат таму да попливат, дури се загреват овие што учествуваат. Ги викнале, ама никој не бил за во официјална програма. То ти исто како на Евровизија да те покана да учествуваш на тонска проба. Абе не знам, не се најде некој? Не знам, пливач, фрлач на ѓуле, фрлач на копје, од фалангата некој со копје. А не, ни требаше да ги пуштиме во дисциплина брзо одење по јадранки. Абе до Бразил да се крениш таму за да го повееш знамето низ теренот. За пренос замисли. Што толку македонската делегација ја даваат во кадар, растреперени се нашите срца, се вее знамето и камерата ја покажува Германија. И ова беше учеството на македонската делегација на Олимпијадата во Рио. Како играорна група на турнеја се понашаат. Знамето уште тапан и играорец им фали. Рио е преплавен во фекалии. Пливачите се советуваат да пливаат со затворена уста. Ама ова е вистинска вест. Да видиме. Ете де, ако треба некогаш да се прави Олимпијада во Македонија, во Дојранско езеро ќе ги пуштиме пливачите. Оти шо сме помалку од Рио, а? Битно ние пуштивме екипа до Бразил и на телевизија Вест. Македонската делегација пристигна во Рио. Која црна делегација, двајца без тројца. Си застанал, гледаш Олимпијада, македонецот плива и си викаш: жити мене, жити све, жити Македонија, само препливај го базенот, не нерезили пред светот. Да трча некој барем на 100 метри. Да, додуша ние можеме да се кандидираме во дисциплина трчање на 100 метри со гласачка кутија, враце. Во кои други дисциплини можеме да се кандидираме? Сечење на ногти во автобус. Пред некој ден беше забележан човек како во ЈСП беше на интензивен тренинг по сечење ногти во јавност. Ало? Сечење на ленти. Преговори во 100 рунди. Или фрлање на балони со боја во далечина. Оговарања со 3 еспреса на сат. Преживување со 9700 денари месечно. Тука ќе бидеме во категорија со Конго, Того и Кенија. Битно ние кај треба делегација пуштаме. По повод Илинден кој се слави во Крушево, од општина аеродром тргна Конјаница кон Крушево, како символ за патот кон... Појма, немам каква символика може да има Конјаница која тргнува од аеродром кон Крушево. А туку ми беше муаветот, пуштивме и античка фаланга. Да, како бе, античка пешадија, повлечки и то гумени. Во Крушево нивното присуство не беше забележано. И сега се предпоставува дека античката пешадија е некаде изгубена. Еве неколку теории. Каде би можела да биде ова античка пешадија? Прво, тргнале на кај Индија. Имале бугарски пасоши, па заминале за Германија. Пробале да лажираат дека одат пешки до Крушево, фатиле воз, па им се расипал во Богомила. Фатиле на автопат за Грција, крвта не е вода. Залутале на кај Битола за да го изиграат познатото Александрово оро. Ако случајно налетате на група која на главата има ставено пластична четка на нозете гумени влечки, контактирајте не. Секојдневно се случуваат нови и нови активности во државата. Кобила со своето ждребе цел месец се е страв во Кичево. Господе, која вест е ова? Значи, покрај толку многу вести што може да ги има по медиумите, кај нас главна вест е кобила со своето ждребе се е страв во Кичево. Кобилата ги вознемирува граѓаните. Како? Успеала сериозно да повреди само еден 80-годишен старец и уште еден средовечен кичевченец на кој што му одгризала само едно уво. Уште да изјават дека кобилата е од ИСИС. Терористички напад во Македонија. Кобила самоубиец, напад на 80-годишен старец.
била вознемирена поради ждребето. Епа, ајде сега нека ја дат таму на све за љубав. Кој е таткото на ждребето? Дали е тоа на вистина незино ждребе? Или ќе се прави ДНК анализа на ждребето? Кој е вистинскиот татко? И коментари одма. Повредила само двајца. Абе, Исис не е то шо беше. Целото тоа завршило во моментот кога некоја баба ја истепала кобилата. Хело! И оваа вест ја знам. Баба ја истепала кобилата. Граѓаните можат мирно да спијат. Епа добро, барем можеме да се пофалиме за тоа што ние поседуваме еден редок ендемски вид на суштества, така наречени баби. Значи, тоа е баба. Со закон треба да се заштити како национално богатство. Одам кај еден другар дома и му викам, еј, здравоше. Шо е на ондеве? Ми вели баба. Шо бе? Шо бе баба? Викам, шо пре онде? Па вика, седи. Вика, не збора, со мајка ми е скара на 15 години, не пре муавет. Бабата како декор дома ја чуват. Цела во црно замотана, со шами, таква цела. Некој, земете барем папагал, пошарено е, ќе ви освежи малку дома. Не знам дека поседува баба. И застаната бабата вака ми гледа, каже, кој си ти? Кој си ти? Не можам да те видам. Па викам, биде на 30 години, јас вака ништо не можам да видам. Викам, кој си ти? Викам, оти кај нас бабите работат во катастарот. Тај може да те праша, на кој си ти? Оти тие ги знат, цел град тие го знат. На тој и тој сум. Дојде да те бацам. Зошто, жено? Зошто бабата мора да баци? И то не е да те баци, и тај сака да те залапат. Не е ни во образ да те баци, не, туку, вака, меѓу муцето и овде, помеѓу образот, кој те баци овде, да осетиш шо јадела предходната недела, кој те зашлапа, да ја слушниш вилицата кај шо игра чочек. И само едно време ја пиха раката и вика, на, вика, касни го ваше ќерчето. И то тоа вака го вади од негде, однатре. Ти се чини дека која правеле операција, не ја сошиле, па сега парите од пензијата и шитерчињата покре бубрегот си ги чува. Вика, на, касни го ова. То шитерчето е едно бело од брашно и со мед внатре. Значи фабриката за тие шитерчињата што ги произведувала не постои повеќе. Таа, касни го, на ти касни го, мрш таму, касни го. Тоа шитерчето да го пикне од патиките, ми се распаднат патиките, па камоли да го каснам. Епа, некоја таква баба ги спасила граѓаните од бесната кобила. Ја истепала кобилата. Тоа е сигурно некоја баба со два стапа, онакви, што има како джудо мајстор баби. Сигурно и вие поседувате некоја таква баба. Еве, ние направивме истражување за тоа какви баби постојат. Па, препознајте ја вашата. Баба Джейми Оливер. Прати 24 кичен, со превод на српски, се разбира. Гледа Джейми Оливер, а дома ти вели, ај ако сакаш, касни ги овие пиперките пеглани. Дојади ја оваа сармата, две недели седи во фриждерот. Која сарма две недели таму ќе си споразболам, со не знам шо. Те гледа, си се напрел 100 кила и цел живот истиот муабет. Лелена баба не ухране то, земи касни ова погачата и овие макароните и овај кала под сирење. Тебе ти е срам да ја одбиеш, па мора да ги зедиш и кифличките праени со сало и шеќер во прав. Стево Карапанџа за помладите југословенски Джейми Оливер. Уште ја користи книгата со рецепти Велики народни кувар. Да. Ревидирано издание 74-та година. Во меѓувреме има собрано рецепти и сите рачно ги има напишано во тетрадка. Твојата баба знае 100 рецепти на памет и 100 народни клетви. На некој начин твојата баба е современ Марко Цепенков. Обично, во една недела готви половина животинска фарма и го има заморено татко ти да ги појача ногарките на масата за да може да го издржи јадењето цела маса и дури меси да може да се подпира. Та е така гледа телевизија качена на маса, меси и пола спие. На мајка ти цел живот ти префрла дека не знае да готви. Значи, мајка ти и баба ти дома има таков конфликт што тебе ти се чини дека живееш во Game of Thrones дома. Инспектор или Спилберг баба, изгорена е да дознае некоја новост. Создава сценарија за се, кој ти речеш, например, дај 500-ки, ти веле, леле, колко не слушам, бабе, ништо не слушам, бабино, леле, златно на баба. А претворена е во увоз само тогаш кога ја интересира. Шо, за мене нешто зборавте, така? Нешто рече за мене, така? Нели не слушаше, жено? Ја интересира се, али не ти директно да те праша. И почнува да прави сценарија од околу, демек, некои муавети од типот, види, пред два месеци малечката невеста го облече фустанот за свадбата и до нова година ќе го кажат судбоносното да. Ех, да дочекам јас од внуците така, па кеп да ми е, внуче да си кренам, па да си гледам внуче, па да си женам внуче, па... Ало, жено, колку години планираш да живееш?
Инспектор или удба баба. Нема на раквици како обичната инспектор баба. Незините прашања се пола прашања, пола навреда. Кога ќе се жениш, а? Кога? Тој ќе се жени. На факултет? Не, ништо? Леле, само парите ги фрли на жена ти или директно. Бебето го престече, така? Таа ќе го престече. Леле, не знае во газо да се... Али ще избра? Машината ја пуштила, се премори. Инспектор, сурова утба баба. А не е доволно само тоа што ќе те праша нешто, што не е работа, туку таја ти вели, например, внукот на Сузана од трети се ожени, две деца наеднаш ги роди, а таја, а ти што направи? Значи, бабо, јас сум машко, не можам да родам. Жено, ало? Не, знаеш што ти зборам. Внуката на Рада, магистрант, со две дипломи, еден ден ќе се вработи, ти... Секогаш има некој што е подобар од тебе. Пеце побрзо од тебе што научи да чита. Е тој побрзо од тебе кола што научи да вози. Значи секогаш има некој што е подобар од тебе и тај упорно тоа ти го труби. Со ваква баба не ти се исплати да правиш муабет. Ќе те падне во депресија, ќе те демотивира за цел живот. Ако веќе 30 години имаш, ти вели, ќе дојди внука и на васка. Се договоривме да ве запознаеме. Тебе не те бива, што не те бива, туку мораме со стројници да те жениме. Мислам, катастрофа. Ако не и се бенди са женати, то е. Значи, во очи и вели. Кај е? Кај те најде, мари? Види се. Не гледаш во газа, не знае да се чепни. Види ја. Ќе те командова. Не те бива тебе. Тебе не те бива. Сигурно, ко те оставиле како мал да те чува, баба ти има корнето овде и ти има мавано шамари за ништо. Вајда. Скайп баба. Си морал да заминеш во странство, а таа морала да научи во трето доба да ракува со компјутер. Тоест, да уклучи Skype. Ако ќе не го користи, компјутерот го покрива со мушама, за да не фаќа прашина. Пред да заминеш во странство, си одржал краток, но забрзан курс како да се јави на Skype. И ти вели, кај да стегнам сега? Скупе кај шо пиши? Овде? А овде порака на месаге да пишам, така? Дур ти се стегаш таму негде по Америките, во 50 метри квадратни под кирија што си ги издел таму, таја плачи на тастатура, па после буквите не фаќаат кој ќе типкаш. Кпаја до гроб. Баба ти уште чува слика од Тито и не може да му прости што умрел така млад на 88 години. Не се помирува со падот на Берлинскиот зид и го пцуе Горбачов. Обично носи брошеви. Ако ќе е нервозно, слуша говори од Тито кои делува смирувачки на неја. А често пати ти вели, е, како беше на времето, голи оток не чинел. Ела баба да ти направи тука еден патец. Да те дотерам како за на вакцина да одиш. Се помалку и помалку другарки имам. А уште парите во милиони ги рачуна. Таа се осеќа како да живее во Југославија. Баба верник, некако го крстила татко ти. И за акцијата раскажува како за филм од пишаните. Како го измамила дедо ти дека оди кај сестра и како во темница отишла в црква и слично. Има повеќе икони од мал манастир твојата баба. Со светци си прави муавет. Има огромна шанса исто така да е шизофреник. Склеротична баба. Со оваа баба ти е најзабавно. Можеш да ја начекаш кај што се треси, ти вели, ела внучко, едно кафе, баба да свари, цел ден се немаме напиено кафе. А не за шесто и е. Наркодилер баба. На времето ние афион си сушевме, си јадевме, чај си правевме од афион, немавме грижи. Цело село од нас купуваше афион. Некакви болки чим имавме и об дедо ти коноп набрал. После цела недела пуши си, чај че пи, на работа во железарато и не одеше. Ама внучко тогаш не се знаеше PR менеджер, IT менеджер. Тогаш сите земаја плата. И сите си бевме среќни, ние љубов ширевме. Класичен джанкер баба ти е. Баба Рада баба. Слушнала 40 минути на утринска емисија за чаеви и сега се однесува како да има абсолвент на медицински факултет дома. И почнува да шета низ дворот да бара билки, да ги вари во чајот, да корни од тие тревките. Хаос. И велиш, прекини да ја корниш тревата, бабо. Ништо не остана во тревникот. Ама баба Рада рече дека здрава е тревата. Значи баба Рада не рече дека пластичната трева од чајна шоп што ја купив, што глуми оригинална трева, дека треба да ја вариш. Ама, ко сакаш, вари ја. Ако имаш ваква баба, потруди се да ги пие апчињата и покрај тоа што сега знае да се излечи само со две билки и лимон. Таа троши 3 кила ракија неделно, кило и пол ја пие, а со останатата кило и пол се мачка нешто. Таа се капи во ракија, човече.
Па не знаеш кога е намачкана, кога е пиена. Врви како бочва со ракија, значи мирис. Другата баба колку пари ти дава за роден денот? Таков тип на баба. Првите три години не сваќаш што е финтата, па кога ќе речеш 500 денари ми дава, тај дарка ти дава. Кога ќе сватиш колку е часот, ти кажува се поголема сума и добиваш дупло. Кокладилница е баба ти. И овде еднаш годишно добиваш пари, мислам да си знаеш. И секогаш кога што ти вели, еве ти пари, ама да не ги трошиш. А шо би правил со пари ако не ги трошам? 70-тите години се нови 20-ти за баба ти. На 68 години се запиша на факултет за трето доба. Учествува на пензионерска олимпијада. Влечат јажиња, мис пензионерка, најдобар гомблен. Учествува на конкурс за поезија, планинари. И беше во првите што замина на бања со проектот на владата. Има подобар социјален живот од тебе. Лето е, жешко е, толку многу се потиме и постојано се проверуваме дали смрдиме во гужва, се прска што дезодорант и само да не смрдам, знаеш, без везе. Но секогаш постои причина да не користиш дезодорант. Еве неколку причини. Сите лесно ќе те запаметат. Ако на факултет сте 40-ти на луѓе, а сакаш уште од првиот ден да се истакнеш, немој да користиш дезодорант. Тогаш сите други од групата ќе те знаат. Ќе те знаат како нешто мириса на пот, ама ќе те знаат, човече. За добар конј останува облаче со мирис од пот. Ти станат објаснуваш, дечки, знаете, јас вака, сега ќе ви кажам, јас ова го знам. И сите ти викаат, ама, само те сваќаме се, знаеш, само немавте со раците. Мишките, значи, пареа да пуштат. Луѓето стануваат во автобус за да седнеш. Кога ќе ја ставиш раката на шипката која се наоѓа во горниот дел од автобусот, околу тебе се прави бришан простор од 2,5 сантими. Тука треба да пазиш да не претераш, па со твојата моќ да можеш да го избркаш и возачот на автобусот. Влегуваш и креваш, така кажеш, вози мајсторе, и сите вакви во фаците. Пробуваат да земат воздух да издржат понатаму. Поминуваш преку ред. Мислам, тоа е добра работа. Но прво нема да ти делува така. Но кога ќе стигнеш до средината, на редот сите ќе те сакат и сакат што побрзо да заминеш. Затоа те пуштат одма, а ти ќе заштедиш 7 минути од твоето скапоцено време, покрај тие 150 денари што ги заштедиш за дезодорант. Е, мака на луѓето, чека таму сад време да платат сметки, плюс ти се појавуваш. Стигнуваш и сите. Ако треба уште 2 сати, ќе чекаме, само оди преку ред, ајде. Ако некоја те сака без дезодорант, значи вистински те сака. Ако мораш поради неја да ставаш дезодорант, да се капиш секоја втора недела, да миеш заби, тоа не е љубов. Ти били девојка ти, е, шо ти е така како павлака собрано подмишка? Павлака, бе. Добар си за колективниот имунитет. Вдомуваш бактерии, ти веќе со смрдејата од подмишки живееш, веќе и кога се капиш не сакаш да помине со сапун од подмишка. Штедиш, на некој начин одгледуваш бактерии, си имаш свој миленичиња тука подмишка. Со тоа твојот организам станал многу посилен. Следен чекор е подмишка бигор да се појави. Мирис на вистински маш. Овој мирис може да привлече и одреден вид на жени. Не добри, ама жени ќе привлекуваш. Вработена во менза, во сендвичара, на автобуска станица, вработена во земјоделска аптека. Или која и да е друга жена која има ваков фетиш. Луѓето ќе се пријатно изненадени кога ќе се искапиш. Ќе ти честитат, ќе отворат шампањ, во твое име ќе направат благодарница, ќе ти подарат диплома за тоа. Сите, е, браво, дајте да го направиме денот државен празник, се искапи, човеч. Во секој случај, ќе останат подзинат, како, цели. Не да дишат на уста, како обично, туку од пријатно изненадување, како, Имаш елка во колата и тоа е доволно. Ако некому толку многу му смета твојот избор на природен парфем, нека повели, нека си ја мирис елката. Алуминиум, содиум, кадиум, плутониум, дрога и цитати од Ѓорѓе Крстевски.
Се може да се најде во еден просечен дезодоранс. Ако не верувате, само сакам да ви кажам дека сето тоа е напишано со тајни шифри.